Ако Алијанса влегла во техничката влада затоа што била дел од мнозинството и ги задржала истите места како што била дел во мнозинството, тогаш треба и така, од така и очекуваме да се постави. Доколку Алијанса или дел од Алијанса го промениле мислењето, тоа сепак зависи од натре партиските одлуки, ќе треба исто така да се изнеснат, многу е тешко да имате двојна позиција во исто време.